Велат, љубовта доаѓа преку стомакот, па колку подобра храна, толку поголема љубов. А кога на големо се зборува за развој на рурален туризам, Македонија има што да им понуди на туристите и на ова поле, без разлика дали станува збор за домашни или странски туристи. Секој район во нашата држава може да понуди производ кој се изработува на традиционален начин. Покрај останатите туристички понуди, традиционалната храна е она што странските туристи најмногу ги привлекува. Мед, пиво, вино, ракија, млеко, сирење, градинарски култури, а се разбира овошје и еден куп нивни преработки – се разбира на традиционален начин. Со цел што подобро да се промовира и да се искористи како вистински туристички производ, храната изработена на традиционален начин, сведоци сме на често организирање на најразлични обуки, семинари и слично. Во нив подеднакво се опфатени и туристичките работници и локалното население што сака да се занимава со ваков бизнис. Локалната храна е важна, особено за развојот на руралниот туризам, но и за неа потребно е да се запазуваат одредени правила и принципи со цел да бидат запазени законските рамки што се однесуваат на безбедност и квалитет во производството на храна. Изнаоѓање на добар баланс помеѓу хигиенските правила за производство на храна од мал обем и квалитет беше целта на меѓународната работилница што деновиве се организира во подпелистерското село Трново. На едно место беа собрани земјоделци, потрошувачи, невладини организации, владини институции за храна, лица од Европската комисија за да се анализираат проблемите и можностите за локални одржливи системи за храна. Безбедноста и квалитетот на храната се од големо значење зашто постојат строги законски правила кои е потребно да се применуваат, но најчесто нивната примена во подготвувањето на традиционалната храна не е секогаш можно. Ова не е случај само кај нас. И во Европската Унија, од каде што доаѓаат низа закони и препораки за реформи во земјите што бараат пристап до Европската Унија, локалното население се соочува со низа проблеми во смисла на зголемени трошоци заради примена на одредени стандарди, така што се принудени да излезат од овој бизнис. Состојбата и кај нас не е многу розова на ова поле, така што доколку сакаме на туристите да им понудиме нешто наше, домашно и традиционално, ќе мора да се изнајдат начини како тоа да се среди, а се пак да не се коси со законот. Искуствата покажуваат дека Европската Унија на овој план прави некој баланс. Па кога може Европската Унија, можеме и ние. Треба само да се сака и да се изнајде начин што ќе им одговара на сите, што би рекле старите и волкот сит и овците наброј. Дека тоа се може е и последниот проблем кој го имаат тутунарите во нашата земја. Иако тутунопроизводителите стравуваат дека вишокот на тутун ќе им остане во домовите, сепак заедничкиот диалог меѓу нив и откупувачите со помош на владата се реши на задоволство на сите. Тргнувајќи од ова, размената на искуства и конструктивните диалози на полето на развој на рурален туризам, каде ќе се промовира традиционална храна, не е неможно, се е можно, само треба да се сака.